Во Штипската брза помош, но и клиничката болница нема зголемен обем на работа и медицински интервенции по дводневното присуство на ударниот топлотен бран. Нашите активности во овие два дена се на вообичаено работно ниво и итни случаи има во рамки на просекот. Велат од Штипската брза помош. Високите температури, освен дополнителен ангажман во делот на превентивата, повеќе работа не им донесе ниту на вработените во клиничката болница Штип. Силните препораки и реалната опасност по здравјето на сите овој пат од граѓаните беа сериозно и одговорно сфатени, па иако за некои се очекуваа неприлики, за среќа нив ги немаше. Ова само значи дека досегашната стратегија на заштита треба да продолжи и понатаму, бидејќи опасноста е тука и таа изразито сеприсутна ќе биде уште најмалку два дена. Екстремно високите температури на нашиот простор ќе се задржат уште два дена, пошто ќе настапи период на нешто пониски температури кои ќе бидат вообичаени за овој период. Потенцираат од УХМР.